националната телевизија одва во него ќе гледате. Годишна конференција на Македонска берза во Охрид, реплики, контрареплики и процедурални забелешки на 16-тото продолжение на конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. Поранешниот висок функционер на СДСМ Палевски тврди, арифи и меџети се оценети од бејли со готови предмети во СЈО. Основното училиште Христо Узунов го прославува патрониот празник. Во Охрид започна снимањето на филмот Дедо и внук. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме поопширно за но и многу повеќе во дневников, но започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Охрид, домакин на 18-тата годишна конференција на Македонска берза. Основното училиште Христо Узунов го прославува својот патронен празник. Терористички напад на Шанзелизе. Македонската берза на хартија од вредност денеска во Охрид ја одржа 18-тата годишна конференција. Се дискутираше за состојбата на финансискиот пазар, за новините во финансиското работење, за новите технологии во финансискиот сектор, како и за акционерството, како модел на организација на фирмите. Состојбите на берзанското таргување во Македонија се задоволителни, а за тоа потврда е реализираниот промет во првиот квартал од годинава од 17 милиони евра. Статистички гледано, резултатите од берзанското таргување во првиот квартал од 2017 година се доста охрабрувачки, иако од друга страна, априлската перформанса не го потврдува за сега овој тренд. Вкупниот берзански промет на првиот квартал беше околу 17 милиони евра, и тоа е втор најдобар прв квартал во последните 5 години. Индексот минатата година порасна нели 16%, повеќе од 16%. Во 2017 најапдетираниот податок, заклучно со вчера, порастот е 4,7%. Ова сето покажува дека имаме добар тренд, но од друга страна дека и е сето тоа доста фрагилно, имајќи го предвид неекономското окружување, односно негативното влијание на пролонгираната и заострена политичка криза. Според председателката на Комисијата за хартии од вредност Елизабета Чингаровска, актуелните политички случувања во голема мера влијаат врз одлуките на инвеститорите да инвестираат на македонската берза, поради што сите чинители на пазарот на хартии од вредност прават напори за ублажување на последиците од воздржувањето на инвеститорите да вложуваат во македонските компании. Светската економска криза што започна пред околу една деценија негативно се одрази врз балканските финансиски пазари, оцени председателот на Белградската берза Синиша Крнета. Након светска економска криза која нас е задесила, поголемата светска економска криза што не снајде пред десетина години, сметам дека нашиот регион е соочен со друг вид криза која до почетокот на годинава не се забележуваше толку многу. Се работи за начинот на финансирање на растот и развојот на гигантите што израснаа во меѓувреме во приватниот сектор. Денеска сме сведоци на релативно бавен банкарски сектор во однос на пазарот на капитал во целиот регион од една страна, а од друга имаме доминантен извор на финансирање преку земање кредити од банките. Токму тоа ескалираше пред неколку седмици во Хрватска, во случајот со хрватскиот гигант Агрокор. Се покажа дека една толку голема приватна компанија нема реперкусии само во својата домицилна земја, туку и во целиот регион. Собствениците на капитал, додаде Крнета, се уште не ја научија лекцијата за мощностите што ги дава пазарот на капитал. Заправо видете да бројке кои има... Изостанува приватниот капитал кој на пазарот на капитал собира пари за финансирање на растот и развојот. Она што е индикативно е што политичките структури ја пропуштаат приликата пазарот на капитал да го искористат како мотор за развој на националните економии, со што ќе влијае врз намалувањето на невработеноста и зголемувањето на бруто домашниот производ. Македонска берза за хартија од вредност АД Скопје посредничка финансиска установа во Македонија. Организирана е како акционерско друштво со седиште во Скопје и се занимава со организација, извршување и регулирање на трговијата со хартија од вредност. Таа е прва и единствена финансиска установа од ваков тип во историјата на Македонија. Незиното работење се заснова врз законот за хартија од вредност.
Одлуката за организирање на летниот лежим на сообраќај во Охрид ќе се најде на дневен ред на наредната седница на Советот на Општина Охрид, закажана за 27 овој месец. Пред советниците на Општина Охрид ќе се најде и предлог одлуката за измена на буџетот на Општина Охрид за 2017 година. На дневен ред на наредната 70-та седница се ставени и предлог одлуките за учество на Општина Охрид во реализација на летен фудбалски камп Барселона 2017, како и за одобрување финансиски средства за материјално-финансиска поддршка на спортски клуб на подрачјето на Општина Охрид за годинава. Членовите на Советот на Општина Охрид ќе расправаат и по предлог за клучокот за усвојување на информацијата за состојбата на веслачкиот клуб Југ, заедно со предложените план и мерки за продолжување на постоењето и активноста на клубот. Тие ќе треба да се произнесат и по предлог од луката за исплата на долгот на веслачкиот клуб Југ по основ на правосилни извршни исправи. На наредната седница ќе се легализираат и повеќе бесправно изградени објекти на територијата на Општина Охрид. Шеснаесеттото продолжение на конститутивната седница на Собранието на Република Македонија се одржа денеска. На дневен ред формирање комисија за прашање на изборите и именувањата, а како последна точка на седницата е избор на председател на парламентот. Реплики, контрареплики, процедурални забелешки на 16-тото продолжение на конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. Во расправата главна тема беше тиранската платформа и кој и зошто има корист од политичката криза во земјата. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека платформата е постизборно подметната и бараат СДСМ да се откаже од неа и да се оди на нови избори на кои, како што велат, граѓаните ќе знаат за што гласаат. Од СДСМ пак сметаат дека со расправата не се почитува собранискиот деловник и дека пратениците од ВМРО-ДПМНЕ дискутираа за теми кои што не се поврзани со точката на дневниот ред. Љупчо Николовски од СДСМ во процедуралната забелешка посочи на кршење на уставот и дека не се зборува за темата на точката на дневен ред, како и дека тоа се прави со цел блокада на исплатата на субвенциите на земјоделците. Го кршите секојдневно деловникот, член 89, член 90, став 1, затоа што ниту се зборува за тоа што е тема на дневниот ред, ниту се зборува за точката на дневниот ред. Постојат сериозни индиции и кривични пријави кои што говорат дека токму во периодот кога ја правите оваа блокада и ги стопирате 100 милиони евра за земјоделците за субвенции. Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ во реплика рече дека односот на СДСМ кон граѓаните на Македонија е политика на тројански конј, на која нудат плата од 30.000 денари, а внатре подметнуваат прогласување на геноциден народ. Милошовски потенцираше дека во 2006 година меѓу првите одлуки кои што ги донесе владата на ВМРО-ДПМНЕ беа поддршка на земјоделците и зголемување на субвенциите, а како што рече, вие не нарекувавте селанско земјоделска влада. Очигледно тој кој што беше задолжен да поднесува дневно кривични пријави против министрите за земјоделие, сега се најде фрустриран и тука ни држи предавања за политиките на СДСМ. Јас само ќе ве подсетам. 2006 година ВМРО-ДПМН е првите одлуки како коалиција што ги донесе како влада, беа поддршка за земјоделците, зголемување за субвенциите, намалување на доноците. Реакцијата од СДСМ беше дека ВМРО-ДПМН треба да се срами затоа што е селанско-земјоделска влада. Толку од почита на СДСМ за земјоделците и за субвенциите кои што се загрижени. Затоа што во Куклиш и на други места, кога земјоделците ќе побараат субвенции, СДСМ праќаше полиција и им делеше пендреци. Репликите и контрарепликите беа заштитен знак и на ова продолжение на собраниската седница, на што реагираше и председателот во заминување Трајко Велјановски. Јас би ве замолил, сите колеги пратеници, би ве замолил да продолжиме да се работиме по точката од дневниот ред за да можеме да ја завршиме ова седница. Затоа ве замолам, колеги пратеници, вака непотребни процедурални забелешки, само ја отежнуваме работата на она што ни е основна задача за завршувањето на ова конститутивна седница. Ако мислите дека со процедурални забелешки ќе се заврши поверу, повелете продолжите. Но ја не мислам дека е така.
Мемеди Весел од Алијансата за албанците посочи да се прочита книгата од Осака до Дижонска, за да се дознае кој има добивка или корист од кризата. Според него, корист има сите деструктивни сили и струи кои што постојат во политичките партии, институции и верски заедници во државата, а кои што немаат етникум и меѓусебно одлично комуницираат. Инаку денеска е 16-тото проложение на Конститутивната собраниска седница. На дневен ред формирање комисија за прашање на избори и именување, а како последна точка на седницата избор на председател на парламентот, согласно договореното. Во комисијата за прашање на изборите и именувањата треба да членуваат 6 представници од ВМРО ДПМН и 5 од СДСМ, а ДУИ и БЕСА имаат по еден член. Конститутивната собраниска седница започна на 30 декември 2016 година, но беше прекината бидејќи не беше обезбедено парламент парламентарно мнозинство за избор на председател на законодавниот дом. Во специјалното јавно обвинителство постојат неколку предмети кои што се насочени директно кон високи функционери на ДУИ и тоа токму оние кои што денес глумат социјалдемократи, а се членови на ДУИ открива за ТВ Нова, поранешниот висок функционер на СДСМ Љупчо Палевски, притоа наведувајќи ги изет меџетиите, утарифи и многу други. Во САЈО постојат неколку предмети кои се директно насочени контра функционери на ДУИ, високи функционери на ДУИ, токму оние кои денес ке глумат социјалдемократија се членови на ДУИ. Изет Меджити, Теута Арифи и така натаму. Изет Меджити е предмет околу изборен фалсификат на минатите локални избори, каде има и сведоци, и председател на Обштинска, и фалсификат, и подписник на Обштинската изборна комисија. Тоа стои во ФИОКа ке Катица. Процесор на целата таа работа, локална, македонскиот процесор е Еленче Ристоска. За Теута, исто така големиот социјалдемократ од редовите на ДУИ, постои конкретен, веќе документиран предмет, каде транспортот на ученици во Тетово кошта колку во Битола, за кого имаше куќен притвор, и Струмица, исто така критикуван, и со истраги покриен, транспорт. Значи, колку што коштаат заедно Струмици Битола, толку е транспортот на ученици на Теута Арифи во Тетово. Нема кривишна пријава, нема процесирање. Тој главен алат на Джес Бейли за креирање на политички состојби и резултати. Дневников го продолжуваме со локални теми. Со полагање свежо цвеќе започна одбележувањето на 112 годишнината од смртта на Христо Узунов, прославата на патрониот празник и јубилејното 40 годишно постоење. При тоа се одржа историски час за ликот и делата на Христо Узунов, а беа доделени и награди за учениците. Со полагање свеже од цвеќе на бистата на Христо Узунов во дворот на училиштето кое го носи неговото име, денес започна одбележување на патрониот празник на Охридското основно училиште. Присутни на овој јубилеен настан беа делегација од Општина Охрид, делегација на ветераните на ВМРО-ДПМН, делегација на граѓанското здружение Методи Патче, пензионерите кои работеле во ова училиште заедно со сегашниот кадар и директорот Тони Симоновски кој ги додели наградите за најдобрите ученици. Ова година го честуваме 40 годишното постоење на основното училиште Христо Узунов, еден убав јубилеј кој што е пропратен со многу активности од нашето училиште, почнувајќи од вчерашниот ден каде ги причекавме делегациите на збратимените училишта од Крагуевац, од Врање, од Каравуково, ги чекаме да ни дојдат од Будва. Значи имавме една мала представа и една округла маса во однос на развојот на образование во сите три држави. Покрај другите гости од соседните држави, први беа пензионерите од училиштето, кои, како што кажува директорот Тони Симоновски, може би се и најадекватни да го почувствуваат овој јубилеј, затоа што половина од животот го посветиле токму тука. На оваа свечена прилика, кога славиме 40 години од училиштето, од нашата просветна дејност, овдека сите што не гледате повеќето сме од самиот почеток од 1977 година. И ево денеска, како што гледате, сите сме здрави, весели и расположени. Те гости денеска ни се пензионерите од нашето училиште. На моја голема радост се дојдени во поголем број. Може би тие се најадекватните
да го почувствуваат ова јубилеј, бидејќи најголемиот дел од својот живот повеќе дури од нас го поминале токму во ова училиште. Вечерва во Центарот за култура Григор Приличев ќе биде отворена изложба на детски ликовни творби на тема Светлина да ни е денот, а веднаш после тоа ќе започне свечена приредба на која ќе биде прогласен првенец на генерацијата, пошто ќе следи настап на учениците од драмско-рецитаторската секција, хорот и оркестарот на училиштето. Во понеделник продолжуваат активностите со положување на свежо цвеќе пред бистата на Христо Узунов во паркот во Охрид, а потоа делегацијата ќе положи цвеќе на гробот на Христо Узунов во селото Цер, каде сме и гости на збратименото училиште Христо Узунов, додава директорот Симоновски. Во просториите на основното училиште Свети Климент Охридски пак денеска премиерно беше одржана проекција на новиот рекламен спот во рамки на кампањата на училиштето. Во него беа нагласени вредностите на основното училиште Свети Климент Охридски, кој што единствено со тренд на зголемување на бројот на учениците, што е доказ за континуирана напорна работа и целосна посветеност на учениците и на родителите. Училиштето кое што е единствено во градот е оценето со највисоки оценки, што е сон на секој наставник и вработен во училиштето, како и училиште кое што е најбезбедно во градот, одделено од сообраќајниот метеж. Спотот го изработија наставниците Никица Мишева, Мери Крстеска и Димитре Ристески, а во него учествуваат родители како и ученици при филмската секција во училиштето. А денеска во Охрид се подготвува најголемата шопска салата во светот. Настано се случува во моментот во хотелот Гарден. Токму со ова Охрид ќе влезе во Гинесовата книга на рекорди. Джиновската шопска салата ќе се прави во посебен сат и според светски рецепт. Во незината подготовка ќе учествуваат вработените во хотелот и ученици од средното угостителско училиште Ванчо Питошевски. Салатата треба да тежи 200 килограми. Откако ќе биде направена, ќе биде измерена на вага, а потоа податоците ќе бидат испратени до Гинис. Шопската салата за Гинис ќе вкусат гостите кои што утре ќе присуствуваат на незината подготовка, но таа ќе биде донирана и на граѓани, институции и хуманитарни организации. Шопската салата ќе се прави на иницијатива на Русинката и на Жарова и професионалниот угостителски критичар во Русија Олег Назарев. Играниот филм Дедо и внук на сценаристот и режисер Илија Пиперковски во продукција на Pandora's Box продукција, а во соработка со Dream Factory и Илијен филм вчера почна да се снима во Охрид. Филмот Дедо и внук е копродукција помеѓу Македонија и Романија. Финансиски е помогнат од Агенцијата за филм на Република Македонија, а првпат во историјата на македонската кинематографија, режисер и сценарист е охригенец, поточно Илија Пиперковски. Филмот ќе се снима од 19 април до некаде 15 мај во Охрид. И куриозитет е што за првпат имаме охридски автор, значи како сценарист и режисер, тоа никогаш во минатото не се случило во историјата на македонската кинематографија и во поновата македонска историја за прв пат имаме филм кој што комплетно се работи во Охрид, значи од почеток до крај. Главните улоги во филмот ги толкуваат Дејан Лилик, Салаетин Билал и Даниела Ивановска. Никола, ликот што го играм е покрај тоа што е кардиохирург и покрај тоа што има навистина тешка задача, му се случуваат низа на интересни, невообичаени, на некој начин, но и на некој начин чудни пречки во неговиот живот, затоа што буквално во еден миг целиот негов живот се врти наопаку. Охридскиот актер Горан Стојановски е дел од актерската екипа во филмот Дедо и внук. Ликот на Митко, кој е сосед на еден од главните ликови на Дедо Никола, кој практично го израснал него сите тие години, затоа што Митко останал без родители уште како дете. И практично е некаков си вид на стожер на добрина и на помирување на сета она констелација која е случена во таа фамилија, сакајќи или не сакајќи. За режисерот и сценарист Пиперковски, огромна е среќата што снима филм во родниот Охрид. Дебитански играм филм. Знаете, од кога се запиша на Филмска академија, го чекав овој ден да дојде, да
Не дека претходно не сум правил кратки филмови, документарни филмови, ама знаете, кога снимате и играм филм, е веќе друго чувство. Многу поинако можете да се изразите, многу на поинаков начин и на поинаков формат можете да искажете приказната која сакате да ја кажете. Многу се радувам и се радувам на фактот дека имам многу одлична екипа, која во исто време ме направи да се осетам дека глумците се тие најмојата најбитна работа, не продукцијата, дека без разлика тоа што сум од Охрид, можам слободно да си се посветам на работа со глумци и нека тие се моја алатка преку која емотивно ќе раскажеме оваа приказна. Дедо и внук е дебитанско дело на Пиперковски кога станува збор за долгометражен филм. Тој за себе има голем број куси и документарни филмови. Вкупниот буџет на филмот Дедо и внук е околу 400.000 евра. Првиот петок по велик ден се вика Источен петок Балаклија. Тој спаѓа во Светлата недела поради што некои го викаат и Светол петок, а поради тоа што во Светлата недела се блажи, може да се сретне и како Благ петок. Со овој празник посветен на Пресвета Богородица и се оддава признание на Мајката Божја поради тоа што непосредно по Великден нема друг празник поврзан со незиното име. Во некои места празникот е познат под името Богородица Балаклија. Поради тоа што Богородица му ги миела раните на Исус, на овој ден луѓето ги посетуваат изворите, ги мијат лицето и очите или трипати преку себе префрлаат вода од изворите. Поради тоа најчесто овој празник се празнува во црквите што се покрај извори. Меѓу чудата на Пресвета Богородица има неколку што се поврзани со изворот во близина на Цариград. Според легендата, изворот Балаклија, поврзан со името на Пресвета Богородица, се наоѓал во близината на Цариград и во него имало златни риби. Во очи празникот, Света архиерејска литургија синоќа се одржа во црквата Свети Јован Богослов Канео. Утрово имаше утрена со златоустова литургија во црквите Успение на Пресвета Богородица Каменско и Свети Великомаченик Ѓорги. Според најавите од Врско-Кичевската епархија, богослужба в недела, кога се одбележува празникот Томина недела, ке има во црквата Свети Никола Долна Влашка Мала со почеток во 8 часот и 30 минути. Ракометниот клуб Охрид во сабота и недела ќе биде домакин на една од четирите групи во четвртфиналето во Купот на Македонија. Гладиаторите се огромни фаворити во својата група. Победниците од полуфиналните мечеви ќе ги одморат силите во недела на финалето. Охридските ракометари ќе се сретнат со втората екипа на Металург, додека ракометните возбудувања во сабота ќе ги најават тимовите на Струга и на Работнички. Да, фаворизирана сме екипа на папиру. Да, фаворизирана екипа сме како на хартија, тоа мораме да го докажеме и на терен. Металург е млада екипа каде треба да се докажеме. Утре ќе биде тест за нас и ќе гледаме да се докажеме и да победиме. Имавме среќа во ждрепката. Како што знаеме, домаќини сме на една група од Купа на Македонија. Ќе ја оправдаме максимално довербата што ја имаме, да ја подобриме играта што ја прикажавме со Вардар и едни два подготвителни надпревари за надпревара што ни следува со Пелистер. Очекувам да изиграме добро, да покажеме своја игра, очекувам победа и секако да повториме ланскиот успех на клубот. Дневникот на ОДВА телевизија, да ја проследиме и временската прогноза.
Времето во Македонија денеска променливо, облачно и студено со засилен северен ветер, особено изразен вдолж по Варадиријето и во источните делови. Утринската температура се движеше од минус 4 до 4, а дневната од 6 до 13 степени. За време на викендот утринската температура на повеќе места ќе биде околу или под нулата. Дневната температура од сабота ќе биде во пораст. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.